Општина Виница ќе ја испитува оправданоста за склучување договор за јавно-приватно партнерство со кој ќе се реконструира, одржува и управува постојната зграда во село Блатец, во која би бил отворен дом за стари лица. За да се дојде до реални резултати што ќе оправдаат ваквата потреба, треба да се изготви физибилити студија од технички, правен и финансиско-економски аспект. Затоа локалната самоуправа на Виница веќе објави јавен повик со кој бара фирма што би го изработила документот, а за услугата е предвидено да се потрошат над 600.000 денари. Во спецификацијата на тендерската постапка е нагласено дека освен изработката на физибилити студијата, неопходно е да се спроведе и истражување на потенцијалот за искористување на постојниот објект во Блатец, а што би бил ставен во функција на обезбедување социјални услуги, односно каде што би бил сместен домот за стари. Исто така, се бара како придружен дел од студијата да биде изработен и основен, односно идеен проект за реконструкција на објектот, за да се добие пореална проценка на потребните финансиски средства за негово ставање во планираната функција. Градежната парцела на која се наоѓа објектот е со површина од 2900 метри квадратни, а габаритната основа на самиот објект е 690 метри квадратни. Во дел од него на приземјето се наоѓа поранешна кино сала и ресторан, за кои се бара да не им се менува намената. За домот на стари лица пак предвидено е да се користи првиот спрат, зашто на располагање стојат околу 450 метри квадратни, на кои би можеле да се обслужуваат 25 лица. Веќе тече рокот за пријавување на заинтересираните фирми за изработка на физибилити студијата за домот за стари лица во Блатец, а пријавите можат да се поднесуваат најдоцна до 30 јули.